Во услови кога собранието е распуштено, е прогласена вонредна состојба. Не постои механизам за контрола на законитоста на владините уредби со законска сила, како во однос на трошењето на парите од буџетот, така и во однос на човековите слободи и права, смета универзитетската професорка Тања Каракамишева-Јовановска. Според неа парламентот, дури откако ќе се конституира новиот состав, може да ги разгледува уредбите и да утврдува одговорност. Каракамишева истакнува дека Уставниот суд во ваква ситуација треба да се постави како контролор, без разлика дали тоа ќе го прави по иницијатива од надвор за оценка на уставноста или уставните суди сами ќе одлучат да расправаат за владините уредби. Може би е добро Уставниот суд сега да ја преземе контролната палка и едноставно тој да биде контролорот на владата, бидејќи во овој момент немаме ниту една ефикасна институција, ниту пак институција која што би можела да го води тој процес на законитост и да ја следи таа законитост и уставност на актите донесени од владата. Во моментов тие имаат право по службена должност да реагираат за одредени акти доколку ги ценат за неуставни. Но исто така може да ја ценат и законитоста на уредбите со законска сила, без разлика што бидејќи тие уредби со законска сила имаат карактер на закон. Улогата на Уставниот суд во ваква ситуација ја потенцира и професорката Силјановска. Таа смета дека овој орган треба да ги надополни пропуштените шанси од минатото да биде коректор на демократијата. Тоа е понекогаш велам како закутвен брод во Вардар, кога зборуваме за заштита на уставноста и законитоста, да видиме можеби ќе се разбудат 9 мината недопирливи. Меѓу законите кои е можно први наскоро да претрпат промени со уредби со законска сила, министерката за правда Десковска го посочи Законот за облигациони односи, но и Кривичниот законик. Една од уредбите која што ја подготвуваме во моментот е за Законот за облигациони односи, со цел да се намалат казнените камати и за граѓаните и за правните лица и да се регулира референтната стапка која што ќе се применува. Значи тоа е една од првите уредби која што ќе ја пуштиме. Разгледуваме и одредби кои што се однесуваат на Кривичниот законник, но тоа ќе биде во координација со Министерството за економија ако се појави ситуација да има шпекулирање со производи. Според Каракамишева пак, закониците, како што се Кривичниот и Изборниот, не смеат да се менуваат со уредби со законска сила.